До година Штипски Исар ќе работи турбо. Директорот Бојаджиев со амбициозна програма. Приоритет во 2016-та ќе биде обезбедување на здрава вода за пиење на повеќе локации во центарот и населените места. Водоснабдителната линија за водоснабдување на улиците на населбите Батранска, Преганичка и Чардаклија и реконструкција на разни приклучоци, како што се по-конкретно Дестанците и Мирчаци, ќе направиме реконструкција и приклучоци на оваа врска и приклучоците на Борис Крајев. Освен во водоводен систем, наредната година Исар ќе инвестира и во подобро одржување на хигиената во градот, зашто е предвидена набавка на нова опрема. Набавка на уште две нови возила, две трактори, 100 контейнери за смет од 1,1 метар кубен, 500 канти за смет за граѓаните, за депонијата планираме нов половен булдужер и поставување на три подземни контейнери како пилот проект, кој ќе работиме како проект, за да видиме како ќе се ова одрази на нашите граѓани. Во меѓувреме ќе се работи и на комплетна реконструкција на градскиот пазар. Тендерската поставка веќе е завршена. Има 14 дуќани кои што јавното претпријатие ќе ги издава и до месец април ќе бидат дуќаните готови, направени. Тендерската поставка ни испадна доста ефтина, од 10 милиони ни падна на 6 милиони. За 2 месеци има тој струмничка фирма, има обврска да ги направи дуќаните. Програмата за работа ќе почне да се реализира веднаш по нова година, за кога Бојаджиев најави реновирање на туш кабините во бања Кежовица.